За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите пилешки копани со виенски кнедли. На пилешките копани им ја отстрануваме кожата. Потоа ги посолуваме од двете страни. Ги нарасуваме и со мелен црн пипер. Во тенџере на оган ставаме масло да се загрее. Во друго тенџере со зовриена вода ја ставаме коцката за да се вари супа. На загреаното масло пак ги ставаме копаните да се пржат. Потоа четири земички ги кинеме на парчиња. Парчињата од земички ги ставаме во длабок сад. Ги преливаме со вода. Потоа ги гмечиме со рака за да впијат од водата. Изгмечените земички ги ставаме во цедалка. Ги притискаме со раце за да истиснеме водата. Исцедените земички пак ги ставаме во длабок сад. Преостанатите две земички ги сечкаме на коцки. Сланината ја сечкаме на коцки. Испржените копани ги вадиме од тенџерето и ги ставаме на чинија. Чешнињата лук ги гмечиме со алатка. Изгмечениот лук го додаваме во преостанатата мрснотија во која се пржеа копаните. Во тенџерето го додаваме брашното. Потоа го додаваме доматното пире. Промешуваме. Во тенџерето ја додаваме супата од коцка. Налеваме и половина литар вода. Мешаме со жица за матење. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Потоа го тргаме тенџерето од оган. Содржината од тенџерето низ цедалка ја истураме во длабок сад. Процедениот сос го враќаме во тенџерето на оган. Потоа во тенџерето ги враќаме претходно испржените копани. Оставаме да се динста на тивок оган 40 минути. Во меѓувреме, во друга тава за пржење, на загреаното масло ја ставаме исечканата сланина да се пржи. Јајцата ги кршиме, жолчките ги ставаме во садот со исцедените земички, а белките ги ставаме во друг сад. Со лажица решетка ја вадиме сланината од тавата и ја ставаме на чинија. Тавата ја враќаме на оган. На преостанатото загреано масло ги ставаме коцките земички да се пржат. Потоа во садот со земичките и жолчките ја додаваме испржената сланина. Макдоносот ситно го сечкаме. Исечканиот макдонос го додаваме во садот со смесата за кнедли. Со лажица решетка ги вадиме коцките испржен леб од тавата и ги додаваме во длабокиот сад со смесата за кнедли. Додаваме и три лажици брашно. Во садот ја додаваме киселата павлака. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Потоа рендаме морско оревче. Мешаме со лажица. Белките ги посолуваме. Потоа ги матиме со миксер. Изматените белки ги додаваме во садот со смесата за кнедли. Мешаме со лажица додека добиеме еднолична смеса. Со помош на две лажици ги формираме кнедлите. Кнедлите ги ставаме да се варат во тенџере со зовриена посолена вода на оган. Чинијата за сервирање ја украсуваме со два листа зелена салата. Од едната страна на чинијата ги редиме пилешките копани. Од другата страна на чинијата ги редиме виенските кнедли. Во тенџерето со сосот ја додаваме павлаката. Мешаме со жица за матење. Потоа со лажица со сосот од тенџерето ги преливаме пилешките копани. Врз секоја кнедла украсуваме со гранче француски макдонос. Потребно време за подготовка на ова јадење е 90-ина минути. Добар апетит!